совесни и добронамерни Македонци и Македонки кои што ја сваќаат сериозноста на дадениот момент и состојбите и сега во државата и продолжуваат со својот непокор, со сето она што го е започнато како заложба за враќање на македонските вредности, на правата на македонскиот народ и на суверенитетот на државата Република Македонија и со чекорите кои што се во една, нели, во фази, за да тоа и се реализира, односно за да го реализираме самите како македонски народ. За овој ден подготвив неколку целини кои што ги опфаќаат нашите досегашни заложби, определби и начинот и приодот како тоа, нели, да се продолжи и како е исправно македонскиот народ да го постигне сето она за што се залага и за што се вложи во претходните 2,5 години веќе и ќе продолжи во следните месеци и години, се додека не се поништи сето она што е направено нелегитимно, противуставно и да си ја врати државата во сопствените раце од нелегитимните, од разнебитувачите. Започнат за обединување, коалиција со македонскиот народ. А тоа е правото на самоопределување, правниот инструмент на доктор Маријан Попески. Ова правно одбрамбено средство на македонскиот народ и на Република Македонија, како составен дел од новиот општествено-политички концепт, приод и модел, може да го реализира самиот македонски народ со своја народна партија или народен политички субјект, за кој што во опција се повеќе називи и имиња, меѓутоа тоа ќе го оставиме, нели, за една понатамошна заедничка одлука. Но битно е да се каже дека формирањето на таков народен политички субјект е неопходно, затоа што тој ќе биде легитимен претставник на македонскиот народ и ќе биде со цел да формира потребно мнозинство во парламентот на Република Македонија и да формира македонска влада, наспроти антимакедонската што имаме сега, што е воедно и предлог на доктор Попески, за да си ги врати државните институции и да ги поништи сите штетни договори, одлуки, акти, закони, уставни промени и да го врати вековното и уставното име Македонија, да создаде правна држава која ќе дава сигурност, гаранција и заштита, а не вака да бидеме оставени на милост и немилост, значи на коруптивни, криминални и така натаму, значи негативни геноцидни структури, кои што најпрво, нели, си ги заштитуваат таквите исто така неприфатливи, недозволени интереси, а го оставаат народот и ги уништуваат државите. До тогаш бојкот на се нелегитимно и антимакедонско, со разни легитимни начини и средства. Спецификата на овој народен македонски субјект ќе биде таа што секој субјект или поединец кој што ќе аплицира, ќе се вткае во тој субјект, со она со што се бави, значи дали на професионално, личносно, општествено или на кое било друго поле, всушност со сето она што го претставува неговиот идентитет. Тоа е нов приод на разбирање на живеењето и создавањето во новото време. Всушност, тоа е цивилизациска, повисока филозофија на разбирање, живеење и создавање, базирана на природните законитости, кои се вечни, неподмитливи и апсолутни. Ете,